А ако решат да ги злоупотребат своите овластувања, како што тоа го направиле досега многу пати, и повторно злоупотребат скратена процедура и европско знаменце на овој закон, тогаш ќе побарам од извршниот комитет и централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ поддршка за одлуката пратениците на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата да ја напуштат работата на парламентот. Ова е порака и до меѓународната заедница поактивно да се позанимава со тоа што работи оваа влада. Затоа што оваа држава не постои само за едно прашање, уставните измени, додека милион други теми важни за народот поминуваат без никаков притисок и коментар од нивна страна.